Кривична пријава за некогашниот министер Никола Тодоров. Меѓу злоупотребите за кои се сомничи некогашниот прв човек на здравството се и набавки за реконструкција на Општата болница во Кочани. За градежни активности на Кочанската и на болниците во Куманово и Крива Паланка, во 2010-та тогашниот министер по претходна постапка за јавна набавка склучил договор со сплитската фирма Конструктор Инженеринг. Избраната фирма работата ја вршела и ненавремено и неквалитетно. Тоа го знаеле и министерот и раководителот на Единицата за имплементација на проектот за реконструкција, но ниту еден од нив не реагирал, односно не презеле активности за активирање и наплата, како и не побарале продолжување на рокот на важност на банкарската гаранција во износ од 3,8 милиони денари за навремено и квалитетно извршување на работите, пред истекот на нејзината важност, спротивно на Законот за јавни набавки и договорот со изведувачот. Со тоа, според финансиската полиција, пријавените несовесно постапиле во извршувањето на своите овластувања и должности, со што го оштетиле буџетот на Министерството за здравство за вкупен износ од 62.000 евра и на ваков начин го сториле кривичното дело несовесно работење во службата, се вели во соопштението од Управата за финансиска полиција.